Барање да се повлече нацрт законот за медиуми, но и за белешки за сите негови пропусти, поднесоа денеска Сдруженијето на новинари на Македонија заедно со Синдикатот и МИМ до Министерството за информатичко обштество. Конкретните забелешки се содржани во 46 точки, а меѓу најспорните, како што велат од Сдруженијето на новинари, се општите одредби во законот, поставеноста на регулаторот, како и решенијата за јавниот сервис, велат сите тие се косат со европските стандарди по кои се изготвува овој закон. Сите овие делови од законот имаат сериозни проблеми или се во судир со нашиот устав и со европските стандарди воспоставени од Советот на Европа. Ние предлагаме од текстот да се отстранат сите делови кои што се однесуваат на интернет медиумите и на печатот. Бараме суштински подобрувања во деловите кои што регулираат структурата на Агенцијата за регулација, како и изборот на Советот на јавниот сервис. Од Синдикатот на новинари велат дека по донесувањето на забелешките, очекуваат овој пат Министерството за информатичко обштество да ги повика на консултации, што не беше случај, кога се изготвуваше се уште актуелниот нацрт закон. Велат доколку законот остане ваков каков што е, ќе предизвика проблеми и онаму каде што досега ги немало. Очекуваме сега, кога ги поднесовме нашите забелешки и ја покажавме нашата конструктивност, дека ќе бидеме повикани за да го аргументираме ставот дека законот навистина ќе воведе проблеми таму каде што досега ги немаше, а не ги адресира оние клучни прашања кои што де факто постојат во медиумската сфера и се причина за влошувањето на состојбата со слободата на медиумите и слободата на изразувањето. За актуелниот нацрт закон за медиуми, досега неколку пати покрај домашните реагира и странските експерти, кои најголеми забелешки имаат за транспарентноста на регулаторот, работата на Агенцијата за медиуми, а повеќето од нив бараат дури целосно повлекување на овој закон.